Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Груевски денес оствари средба со пратеникот од Британскиот парламент Марк Причард. Соговорниците разговараа за повеќе актуелни теми врзани со актуелната политичка криза, начините и модалитетите за нејзино надминување, прашањата поврзани со состојбата за мигрантите, како и евроатлантските интеграции на државата. Груевски посочи дека ВМРО-ДПМНЕ е насочена кон разгледување на различни решенија и можности кои ќе придонесат за надминување на кризата и враќање на патеките на напредокот и остварување на позитивни економски резултати. Соговорниците се согласија дека потребна е стабилност која е предуслов за остварување на прогрес во сферите кои што се во интерес и на државата и на граѓаните. Груевски истакна дека стратешки интерес на државата останува членството во ЕУ и НАТО, при што се превземаат сите неопходни мерки поврзани со акцискиот план и извештајот на Прибе. Во однос на мигрантската криза, британскиот парламентарец изрази благодарност до државата за сите превземени активности во поглед на надминување на актуелните предизвици, посочувајќи дека таквиот ангажман претставува огромна помош во надминување на предизвиците.